Секако дел од дебатата која што се случуваше овие 3,5 месеци беше од сите пратенички групи, од сите пратеници кои што и вечерва се овде присутни, па дури од пратеници кои што не се присутни. Конечниот текст кој што владата го достави во финалната фаза на конечни амандмани, на вистина се вградени пратениците од владеачкото мнозинство, пратениците од новата пратеничка група од ВМРО, ДПМН и коалицијата, пратеникот Панчо Минов, пратениците од БЕСА, пратениците од Алијансата за албанците и слично. Еден дел од дискусијата која што имаа пратениците, господинот Фадил Зендели, Теута Билјали и другите пратеници, односно господинот Зијадин Села и господинот Туршити, беше дебатата дека го поддржуваат амандманот кој што беше додаден од страна на новата пратеничка група од 8 пратеници од ВМРО, ДПМН и коалицијата, со што се дополнуваше предлог амандманот 36 и првата реченица беше Републиката ги штити, гарантира и негува особеностите, историското и културно наследство на македонскиот народ, со цел да се зајакне идентитетот, секако дополнет и со дискусијата на пратеникот Панчо Минов, кој што е вграден исто така на крајната верзија на самата прва реченица од овој амандман, се отвори прашањето за водењето на грижа во диаспората за севкупниот наш народ. Во третата реченица стоеше дека Републиката се грижи за диаспората на македонскиот народ. Поради самата дискусија ние дополнивме да биде и на другите заедници. Со амандманот кој што се предлага до крај не се постига целта која што се сакаше да се постигне од пратеникот Фадил Зендели и пратеничката Теута Билјали, и затоа како што беше предложен амандманот како овластен предлагач на владата не го прифаќаме, но прифаќаме видоизменет амандман со кој што во духот на новата преамбула на уставот која што ќе биде, секако и овој амандман во делот на диаспората испраќа порака дека државата, односно Републиката, води подеднакво грижа за сите своји граѓани во диаспората. Така да новиот текст, видоизменет на амандманот, кој што за нас како предлагачи владата на Република Македонија е прифатлив, е следниот текст. Во амандманот 36 во точка 1 ставот 3 се менува и гласи: Републиката се грижи за диаспората на македонскиот народ и за дел од албанскиот народ, турскиот народ, влашкиот народ, српскиот народ, ромскиот народ, бошначкиот народ и другите, и ги негува и унапредува врските со татковината. Вака, видоизменет амандман е прифатлив. Секако се надевам дека предлагачот ќе го повлече амандманот кој што беше доставен и заедно ќе се согласиме за прифатливоста на вака видоизменет амандман кој што беше предложен од двајцата пратеници Фадил Зендели и Теута Билјали. На тој начин ја испраќаме пораката дека државата води подеднакво грижа за диаспората, представена од сите наши граѓани, без разлика на нивната етничка припадност. И уште еднаш ќе искористам приликата секако да појаснам дека разговорите се одвиваа од технички аспекти и карактер. Господинот Фадил Зендели, кој што е поднесувач на овој амандман, апсолутно немаше намера да го доведе под прашање државјанството македонско кроз граѓани на Република Северна Македонија. Обидот беше да се гарантира дека граѓаните од албанска етничка припадност и од другите припадности на помалите етнички заедници нема преку тоа или соодветната преводливост да предизвикат да бидат на некој начин допрени до нивниот идентитетски основ, односно да не при преведувањето се доведат во прашање да бидат наименувани како македонци. Целта не е албанците да бидат македонци. Сите имаме државјанство македонско, граѓани на Република Македонија, со конечните одлуки граѓани на Република Северна Македонија, но секако етничкиот идентитет е нешто кое што е многу различно од државјанството. Од тој аспект, амандманот како што беше поднесен, не се прифаќа, но поради разговорите кои што ги имавме, утврдивме амандман кој што ќе го прочитам и за сите пратеници, но и за јавноста да биде на чисто. Јас во целата оваа дебата учествував со сите пратеници, учествував со пратеничката група од ВМРО, ДПМН и коалицијата на новата пратеничка група, со кој што сите заедно ги разгледувавме сите аспекти,
за навистина целото ова да не допре на делот на единството во државата, на соживотот во државата, а при тоа секако да не допре и она што се однесува на нашиот идентитет. И од тука конечниот амандман, видоизмена, кој што е усогласен по пат на разговорите со сите пратеници со кои што учествувавме заедно во дебатата, е следниот. Во членот 2, по ставот 2, се додава нов став 3 кој гласи: се работи во уставниот законник. Државјанството запирка македонско кроз граѓанин на Република Северна Македонија во личните документи и патни исправи на граѓаните се пишува на македонски јазик и неговото кирилско писмо. Точка. Државјанството запирка македонско кроз граѓанин на Република Северна Македонија во личните документи и патни исправи на граѓаните кои зборуваат службен јазик, различен од македонскиот јазик и неговото кирилско писмо, се пишува на македонскиот јазик и неговото писмо и на тој јазик и неговото писмо. И истото ќе се утврди на тој јазик во сите закони каде што треба да се примени. Преку тоа, со уставниот законник се гарантира идната примена во законодавството на личните документи, каде што заедно утврдивме дека ќе биде тоа утврдено онака како што и досега, а тоа е зборот Македонисе, односно немам добар изговор, но суштината е да се потврди дека тоа е македонско. Од тука мене ми е драго што навистина успеавме да го согласиме токму и тој дел, што навистина на граѓаните и албанци, и останатите други граѓани, на сите на нас ни гарантира државјанство македонско кроз граѓани на Република Северна Македонија, а нашата етничка припадност секако е различна, онака како што е различна во нашата мултиетничка Македонија со години, со децении и со векови наназад. Така да, вака видоизменетиот амандман се прифаќа.